минути предвидени за оброкот на денот. Денеска нашата позната и драга гостинка и соработничка на утринското шоу, Симона Коруновска, познат нутриционист во нашата земја, ние на гости. Симона, добре ни дојде. Добре ве најдов, цеца. Вчера се договаравме, зборувавме што отприлика ќе биде денеска на менито, па повели да ни откриеш зошто се одлучи за оваа варијанта, лесна, брза и едноставна, впрочем, секогаш она што сакаме или да им го промовираме на гледачите. Се одлучив за оваа варијанта затоа што најчесто на луѓето кога сакаат да се придржуваат до здрава исхрана, најголем проблем има што да носат на работа. Да. Во принцип немаат време да го припремат, да нели не е пријатно да јадеш чорба, да кажеме, во канцеларија и најчесто им фала такви идеи за оброци. Па затоа денеска одлучив да направиме еден брз сендвич кој што има многу протеин. И една супер брза и здрава опција кога немате време за готвење. Да, може би не само за возрастните, веројатно и за децата е добара варијанта за појадок или за ужина во училиште и така натака. Овако сега го зборувам од аспект на тоа што утрина зборувавме дека дебелината во нашата земја и во светот, меѓутоа и во Македонија е навистина голем проблем и дека се поголем број на млади луѓе, на адолесценти, тинеџери и така натака се соочуваат со овој проблем, а веројатно во раната возраст клучни се одлуките на родителите. Така. Па можат кога постојано би нуделе на менито здрави опции да биде малку полесна таа борба. Да, кога станува збор за децата, ева како мајка на две деца пред се можам да кажам, нели многу е тешко одредени работи децата да ги прифатат, одредени намирници, меѓутоа суперно нудење. Евентуално ќе одлучат да ги лизнат, па да ги гризнат, па ќе ги пробаат, па ќе ги пројадат. Само не треба да се откажуваме. Така, треба постојано да се нуди и родителите веројатно да бидат упорни и трпеливи. Исто и да не така. Се нервираат кога тоа некој пат ќе биде расфрлено на секаде во знак на револт. Ајде, денеска подготвуваме сендвич, а и некако сега се поднасмејавме зад камери во отсутство на белиот леп. Користиме интегрален леп, затоа што и секој пат е многу подобра опција, така? Да. Може малку за хранливите вредности на интегралниот леп? Да, интегралниот леп. И колку еве ти како нутриционист советуваш лебот, затоа што се почесто луѓето знаат да го исклучат од секојдневна употреба. Тоа е добро или не? Па, искрено, целосно да се елиминира. Јас не сметам дека има потреба целосно да се елиминира лебот во било каква исхрана освен каде што има, не знам, посебни медицински потреби. Ми го практикувам затоа што е едноставно брз додаток на оброкот, брз извор на јаглехидрат, што не значи дека не е здрав, може да биде и здрав. Постојат различни типови на леп, има нелибел, има интегрален, има од хејда, има од кисело тесто, има мал милион типови на леп и секој може да се го најде тој што му се допаѓа најмногу, значи со леп не треба да се претерува и во принцип грешката најчесто кај луѓето кои што почесто да кажам консумираат леп е што не внесуваат доволно протеин со истиот и не внесуваат доволно овошје и зеленчук со истиот. Па ти доколку внесеш, да кажеме, во еден оброк две парчиња леп, меѓутоа внесеш и јајце, и грчки, јогурт, и краставици, зелена салата. Направиш еден комплетен оброк? Да, избалансиран оброк кој што е и супер за намалување на телесна тежина. Така. Сега со новите нели работи кои што се случуваат во нашата земја, некако се повеќе луѓе барем по социјалните мрежи споделиле дека се направија собствен леп по дома, не дека и тоа е нели нешто многу тешко. Симона, имаш ли такви навики? Вака. Значи, да. Да, во принцип нешто кога ќе се случи кај нас прво да. Брашно и квасот, секогаш што се троши, значи сите се фаќаат за правење леп. Искрено во последниот период немам толку време да правам лепче дома, меѓутоа можам да кажам дека допред една година, значи активно дома си месев лепче од кисело тесто со ферментација на квасци, значи тоа беше сериозна процедура, сериозна постапка, каде што две недели се припремаше само стартерот. Па после тоа се додаваше. Потоа мислам дека одржувањето на квасецот е лесно, така само да. Еднаш во денот нешто правите, што е тоа што се прави? Еднаш неделно се додава. Еднаш неделно? Да, еднаш ако се чува во фрижидер. Добро. Значи може да се чува во фрижидер, еднаш неделно само да се додава брашно практично да се прихрануваат тие нели здрави бактерии кои што се всушност квасците во овој случај. Така. Што им препорачуваш на твоите клиенти кога станува збор за лебот? Каков најчесто да користат или тоа веројатно зависи пак индивидуално од организмот? Зависи индивидуално од организмот, со тоа е што кај тие кои што немаат абсолютно никаков здравствен проблем, секогаш препорачувам тоа да биде интегрален, да биде целозрнест леп, затоа што
кога веќе го јадеме меливо, зашто да не внесаме нешто хранливо со него. Интегралниот леп, за разлика од билиот, се прави од целото зрно, односно заедно со селушпата. И ова значи дека најголемиот дел од влакната, од растителните влакна и од минералите кои што се наоѓаат во лушпата, во процесот на мелење ние се уште ги имаме кај интегралниот леп. За разлика од белиот, кој што е фактички само внатрешниот дел од зрното и нема абсолютно скоро па ништо хранливо во него. Добро. Ајде сега да преминеме на подготовка, не дека е нешто прекомплицирано да го направиме овој сендвич. Што од намирници имаме, Симона? Значи, да споменеме уште еднаш. Да, ни треба само неколку работи. Две парчиња на интегрален леп, едно варено јајца, грчки јогурт, јас овој пат користев со 2% масти, зелена салата, ова може да биде и спанак, да биде и рукола, било што, и краставица. Добро. И тоа е се што ни треба. Значи, најдолго да се свари јајцето, не знам, 7 до 10 минути. Да, го спомена наместо марулата дека може да има рукола, што е нелисто окей опција, и спанак. Чисто наидуваш на заблуди кај луѓето дека спанакот може да го користат во свежа варијанта? Па искрено, не. Не? Не. Повеќе тоа за какаото. Дали секој пат мора да се вари? За спанакот не, особено ако е млад. Значи, младиот спанак може да се јаде свеж, додека нели постариот малку пожилав, па се препорачува да се. Губат хранливи вредности, конкретно спанакот, кога го нели термички обработуваме, како е подобро да го конзумираме? Па вака, кога станува збор не само за спанакот, значи општо за сите овошје и зеленчуци, при самиот нели процес на термичка обработка може да се изгубат, ако станува збор за варење хидросолубилни витамини, тоа се оние витамини кои што се раствараат во вода. Добра. Значи ги губиме одреден дел од ензимите и исто така губиме витамин С. Значи со самото сечење на било кое овошје по 15 до 20 минути количината на витамин С е преполовена, затоа што тоа е витамин кој што многу лесно оксидира, односно кога ќе стапи во контакт со кислородот, веднаш се губи, па најчесто сите имаме недостаток на витамин С. Затоа веднаш да го конзумираме. Веднаш. Ајде ние веднаш да преминеме на подготовка. Споменавме да најдолгото е можеби варењето на јајцето, се друго ако имате подготвено, набавено по дома, е многу лесно и брзо да го направите овој сендвич. Да, значи вака, ние тука користиме грчки јогурт со 2% масти како некоја, не знам, неутрална варијанта. Ако добра, некој сака да го припреми овој оброк за да намали на телесна тежина, во тој случај би му препорачала да користи грчки јогурт со 0% масти, но исто така може да задржи и 2. Меѓутоа, чести ми случаи каде што луѓето сакаат да качат телесна тежина или пример ако се припрема за деца, како што ти веќе спомна, јас во тој случај за моите деца купувам грчки јогурт со 10% масти, затоа што на децата мастите им се апсолутно необходни за здрав раст и развој. И најголем дел од калориите се всушност во мастите, а не во јаглехидратите. Значи, мала количина на масти содржи многу калории, односно поголема енергетска вредност. Така, значи, затоа велиме одлично е и за децата или за најмладите да го користат ова и како ужина, но и како појадок, а секако по возрастните, како нели брз начин да си припремите по дома некоја ужина која што ќе ги задоволи вашите апетити за време на додека сте нели на вашето работно место. Да, а искрено вчера немав фете време да размислам, меѓутоа во овој сандвич совршено би дошол и малку копар. А, така, со павлака. Да, свешили во прафике биде како цадзики. Добро доаѓа, да. Колку често ти си го подготвуваш ова, Симона? Порано многу почесто него сега. Значи, ова ми беше една од омилените комбинации која што искрено одредам период. Нема утка, знаеш? Да. Тоа е тоа. Меѓутоа, малце ја подзаборавив да бидам искрена, затоа што нели за на Инстаграм и за на Фейсбук често спремам рецепти, па цело време гледам да биде нешто ново. Меѓутоа, за јајцето можам да кажам дека ми е секогаш омилена опција за појадок. Добро, колку поделени се размислувањата, колку е дозволено возрастните, знаеме сега нели пак на децата дека им се многу попотребни сите тие работи, за нив не е проблем да изедат и по неколку јајца или во текот на денот или тоа да е секојдневно, меѓутоа кај возрастните малку можеби е поинаква сликата. Барем така велат докторите, што велат нутриционистите. Па јајцата ги бие во принцип лош глас дека влијат многу на покачување на холестеролот, да, меѓутоа не е нужно дека тоа е така, затоа што кај 70% од луѓето, да кажеме, ако јадат 2 до 3 јајца на ден,
Апсолутно нема никакво пореметување во однос на холестеролот, дури може да влијаат на покачување на добриот холестерол, кој што превенира срцеви заболувања. Меѓутоа, има некој 30% кај кој што може да влијае, нели, негативно, и затоа јајцата, по, мислам, по две на ден на никој не би му било апсолутно ништо. Меѓутоа да не се претерува, како не лесно. Со апсолутно ништо друго во животот. Добар и лош холестерол? Ајде тоа малко само да им го подобјасниме на гледачите. Постојат два типа на холестерол, HDL и LDL. Едниот е добар холестерол, кој што не штити нели од срцеви заболувања, а другиот холестерол е лош. Е сега, многу е важен балансот, нели кога правиме крвна слика, да има поделба на холестеролот, затоа што некогаш ако видиме на крвната слика холестеролот дека не е покачан, тоа не е нужно дека лошиот холестерол не е покачан, може да се случи и добриот холестерол да е покачан. Е сега, најдобар начин за да влијаеме на лошиот холестерол да го спуштиме е да внесуваме здрави масти. Значи здрави масти од типот на авокадо, на риба, во одреден случај на јајца и слично. Додека лошиот холестерол се покачува од полиназаситени масни киселини, значи тоа се оние трансмасти, односно заситени, трансмастите. Значи каде ги има трансмастите? Трансмастите се во принцип пржена храна, чипс, додатоци на палмини масла, кои што ако свртиме декларација ги има во 80% од процесираните продукти. И тие се тие лоши масти кои што апсолутно треба да ги избегнуваме. Значи, јас сум за сево модерација, ама никако за трансмасти. Значи, трансмастите се многу полоши од шекерот, затоа што најчесто шекерот го бија лош глас дека е страшен, меѓутоа шекерот не е страшен. Трансмастите се... Има и многу пострашно од сето тоа. Добро, тука сме никаде при крајот, синдвичот ни е готов, како што скажавме, брзо, лесно и едноставно можете да си го... подготвите. Само Симона, пред да ти испратиме, би сакала да те прашам со оглед на тоа што се пости. Верувам дека дел од твоите клиенти ги практикуваат. Не знам ти колку практикуваш да постиш за време на овој период или воопшто, не знам, во текот на годината? Па јас искрено не постам. Значи баш сакав ги прашував и дел од моите клиенти, можам да кажам дека 50% постат, а 50% не. Јас лично не постам, не сметам дека тоа е лошо, мислам може да биде здраво и чистење на телото. Апсолутно, да. Едноставно припрема на пролет. Меѓутоа, мислам дека сум премногу голем гурман со премногу активности и обврски во животот. И би заборавила и би се мрсила во, не знам, првите 24 часа. Така. Само уште еднаш да ја разбиеме онаа дилема, дека за оние кои што постат нема толку многу рецепти, баш напротив, верувам дека и ти на твоите клиенти им нудиш најразлични идеи, така што ако се сака, нели, се се може, само треба силна волја и желба, предпоставувам, така? Да. Да. Симона, кои се следните планови во поглед на твојата работа? Велиш, постојано си активна по социјалните мрежи, таму објавуваш и рецепти, може таму луѓето да те следат. Вака некои планови може би за оваа година или во догледно време? Па, вака, сега скоро ја преселив канцеларијата на нова локација во Капештец. А на Инстаграм некој ако не ме следи, значи слободно исто и на Фейсбук. Често објавувам рецепти, совети, се што сметам дека е корисно во подредени периоди, може да ме заследат. Подпишана сум инста нутриционист. И други планови, па имам проекти на кои што работам, значи цело време имам проекти на кои што работам, значи сите се поврзани со храна, се е поврзано со храна во мојот живот, па дури и во слободно време кога седиме со пријатели, пак ме прашуваат за храна. Пак муабитите одат горе-долу во таа насока. Да. И ништо конкретно. Што најчесто бараат оние кои што те следат по социјалните мрежи да им понудиш како рецепт? Благи или сулени варианти? Или секогаш е различно. Во принцип, благите варианти се многу попопуларни, меѓутоа многу почесто ги прават солените варианти. Затоа што благата варианта е најчесто десерт, може да биде и оброк во одреден случај, меѓутоа многу најпопуларни се дефинитивно интегрални мафини, интегрални пити, зашто ние сме си нација која што се сака лепче, да се навратиме на муабетот. Така сме растени и така, тоа е некако во гените. Да. Да. Спомена Симона за незините профили, секако доколку сакате повеќе совети, идеи за најразлични работи во кујната или нели што можете да си промените во вашето дневно мени, можете да ги посетите незините профили. Симона, ти благодарам за дружбата и за овој уште еднаш брз, лесен и здрав рецепт, кој што верувам дека нашите гледачи ќе си го применат во
секој има искрено. Благодарам јас, Цеца. И исто тако што нешто да додадам, дека ако некој има било какво прашање во однос на исхраната, има било каква дилема, може да ме прати порака и да се обидаме заеднички да решиме дилемата. Да го решите проблемот. Така е. Ти благодарам уште еднаш. Вам ви благодарам за вниманието. Секако ова беше Симона Коруновска во денешниот оброк на денот.